Градоначалникот на општина Штип, примариус магистар Илчо Захариев, денес на акушерско одделение при Штипската клиничка болница го посети првороденото бебе и неговата мајка. Првото бебе кое се роди на 1 јануари во 6 часот и 30 минути е девојче. Примариус магистар Илчо Захариев при посетата на новороденчето и родилката им додели пригодни подароци. Еве, денеска, после Нова година, дојдовме во нашата клиничка болница, во одделението за акушерство, да ја посетиме првородката која се породи после Нова година. Да истакнам дека првородката ни е од ромска националност, детето е седмо по ред и е керкичка. Сакавме со давањето на скромни поклони да кажеме дека ние како држава водиме ред за наталитетот. Убаво е што во нашата клиничка болница персоналот, комплетно од специјалистите, значи од лекарите до средниот персонал, акушерките, се грижат да навистина има добри услови овде и за породување. Мајката Рукија Алионска изјави дека бебето кое ќе се вика Валерија е уште едно женско во нивното семејство. Стрекна мајка сум на седум деца. Сите девојчиња, едно машко. По канти шетам, од шишиња живееме. Билансот на новороденчиња во минатата година е на задоволително ниво, дознаваме од началникот на акушерското одделение Стаменка Јанкуловска. Во 2015 имало 947 породувања, при што поголем број родилки веќе имале три и повеќе деца. Забележавме дека имаме повеќе родилки со трето, со четврто дете, па дури петто и шесто. Еве, видовте дека и ова ни е со седмо дете. Условите ни се тие кои се и мислам дека се задоволителни. Родилките се задоволни од престојот тука. Па да се надеваме дека натаму во новата болница ќе биде уште подобро. Од новогодишната ноќ до денес во Штипската клиничка болница веќе има пет породувања.